Хистограм. Испитувана е должината на телефонски јавувања. Резултатите се запишани во следната табела. Време на разговор во минути и фреквенција. 0 до 10 минути имало 10 разговори, од 10 до 20 15, од 20 до 30 18 и така натаму. Распределбата на фреквенциите представија со хистограм. Задачата ќе ја решиме со помош на GeoGebra. Веќе ги внесовме податоците на задачата, и тоа долните граници и горните граници на класите и фреквенцијата. Тоест од 0 до 10 минути е имало 10 разговори и така натаму. За да го конструираме хистограмот, треба да знаеме што представува хистограм. Хистограм е графикон составен од серија правоаголници или столбови чија ширина се границите на класата, представени на иксоска, а должината е нивната фреквенција представена на ипсилоноска. Правоаголниците кај хистограмот се допираат и се со иста должина, а во ова наша задача должината е 10. Правоаголниците се цртаат од долната граница и се спојуваат со долната граница на наредната класа. Затоа, за да го конструираме хистограмот, ги селектираме долните граници, со десен клик креираме листа. Листата се забележува во алгебарскиот прозорец. Меѓутоа, последниот правоаголник на хистограмот започнува со долната граница, но завршува со горната граница на последната класа. Затоа, во листата 1 треба да се вметни и последната горна граница 80. Со двоен клик се појавува поле за редефинирање, каде што ја внесуваме горната граница. На тој начин ја добивме листата со граници на класите. Ги селектираме фреквенциите и повторно креираме листа. Се добива листата 2. Хистограмот го добиваме со задавање на наредбата. Тој се добива во површината за цртање, каде што со зумирање и со поместување можеме да добиеме еден убав преглед на хистограмот.